Ја користам оваа прилика да им честитам на сите жители на општина Штип, на сите граѓани на Република Македонија, кои што во текот на вчерашниот ден и покрај сите притисоци, закани и манипулации, го одржаа своето достоинство, покажаа и докажаа дека Македонија нема цена и дека човек треба да си го зачува своето достоинство кое што го има. Дека штетниот капитулантски договор нема поддршка кај граѓаните и кај жителите на општина Штип, покажаа и вчерашните резултати, кои што кажуваат дека само 12.300 граѓани, гласачи на општина Штип, гласале за овој договор, а останатите 29.000 жители, гласачи на општина Штип, не го поддржуваат овој штетен капитулантски договор. Никој не смее да тргува со сопствената држава и со националните чувства. Тоа, впрочем, практично го покажа вчера македонскиот народ. Се надеваме дека ова ќе биде една порака која што актуелната власт ќе ја почитува волјата на нашиот македонски народ.